очекуваме, што да правам, што да, кад немам никој. Ако можат да ми помогнат, нека ми помогнат. Побрзо да ми направат една столбичка, на ходници стигаме да се оно, ќе падне, гледај, се окапа, се капеја. Ова е лелекот на 65-годишната Сафи од Пехчевски Црник, која со страв дека ќе ја потрупа куќата стара со векови која е нејзин дом, го чека секој нов дожд. Заврнале дожд, се ме е страх. И сам сама, плаша се сама, да не падне, ќе ме потрупа, него ќе ме најдат умрела. Сафие живее сама со стравот и болестите кои се накалемиле и ја јадат малата пензија. Кој иска, нека ми помогне, јас не знам од дека да терам, ни знам дека да ида, ни знам дека да чина. Кој иска, нека ми помогне да направат една собичка, едно ходниче, не ми треба ништо друго. За состојбата со оваа осамена старица се загрижени и соседите, па тие го уклучи алармот барајќи начин да и се помогне на старицата од нивното соседство. Е, па треба и помош да испомогнете нешто, на собичка, на ходниче, барем да има дека да се смести, да живее таа жена. Многу лошо. Кога ќе заврне дожд, ја дојде намина да вида, ета вата кажа река, корита тураме, леѓење, нешто пензиска зима, манко болена, падне, Господ да чува, јас дојда, некаш ја тука најда, некаш ја там најда дома, па дигна. Ја оставивме осамената старица на Божјата милост и во надеж дека нејзините лелеци ќе ја разбудат хуманоста и ќе ѝ донесат мирна и достоинствена старост.